имајќи предвид дека ако при тековното работење со нафтените резерви имало потреба да се обноват истите и да се искористил моментот поради тоа што, нели, тековно треба да се врши обновување на резервите заради запазување на квалитетот на нафтените деривати и вклучително и мазутот заради запазување на нивните физички и хемиски својства. Може би од тие причини се оставило простор да владата има можност да со прогласување кризна состојба може позабрзано да распише тендер или да биде пооперативна во таа состојба кога на границата, односно во соседната држава, има протести. Фактот дека енергетиката може би не секому му е блиска, остава простор за сомнеж. За да го намали тој сомнеж, мој совет е, ако воопшто сака некој да го слушне мојот совет, е за вакви прашања да се настапи потранспарентно.